Некогаш можеш да добиеш повеќе од што бараш. Информирај се. Заштити се. Тестирај се. Кампања за превенција од HIV, СИДА и сексуално преносливи инфекции. Во светот, меѓу 36 и 44 милиони луѓе се заразени со овој вирус. Првиот случај на HIV позитивно лице во Македонија официјално е регистриран во 1987 година, а првиот случај на СИДА во 1989. До сега се регистрирани 75 случаи, 59 со СИДА и 16 со HIV, од кои само во 2005 се регистрирани 8 лица. Ова се официјалните податоци. Неофицијално, бројот на заболените е многу поголем. Повеќето не знаат дека се носители на HIV вирусот. Мој совет до сите луѓе е да користат редовна заштита, значи да употребуваат редовно кондоми, да не ги менуваат пречесто партнерите, доколку го прават тоа обавезно да употребуваат кондоми. Секогаш во џеб презервативче. Значи, ако си девојка, тогаш лоташна, а ако си дечко, у џепче. Најпаметно и неизбежно е да се користи кондом. Без разлика скап или ефтин, кондомот си е кондом и кондомот ќе си ја заврши задачата, т.е. ќе си ја исполни функцијата зашто е направен. Затоа користете кондом и немајте гајле, ќе живеете 100 години. Драги мои спорташи, пазите како се сексате. Користите кондом. Токму презервативот е оно кое што ќе не спречи да се инфицираме од оваа несакана болест. Доколку има, значи, сексуални односи, што е многу нормално да биде со еден партнер, а ако се користат повеќе партнери, значи обавезно е користење на кондом. Никогаш не сум земал хероин, меѓутоа знам луѓе кои што го правеа тоа и кои што многу лошо завршија. Затоа ако веќе, нели, не можете да се воздржите што се однесува до наркотичните средства и до тој вид на соништа кои што го предизвикуваат, тогаш барем не го користете хероинот и не користете интравенозна употреба на хероин и никако со нестерилизирани игли и никако со игли кои што ги користеле повеќемина. Джанкери, немојте да се джанкате со иста игла сите, не се врти иглата. Не треба да се дрогираме и да се користат ничи дрога, но доколку некој тоа го прави, да користи свој пример, значи само игли за себе. Оние луѓе кои што венозно употребуваат опојни други, ако веќе не можат нагло, рапидно да престанат со употреба на овие други, тогаш ако ништо друго треба да се заштитат и да не употребуваат игли кои што веќе претходно биле употребувани од други зависници на дрога. Почитувајте ги овие правила, затоа што почитувајќи ги овие правила, ќе живеете долго, ќе имате среќен, убав, здрав сексуален живот. Мој совет е прифатете, а користете кондом, заборавете на наркоманијата, заборавете на игла, тестирајте се, бидете фер кон вашиот партнер, побарете и тој да биде фер кон вас. Без разлика дали ги почитувате правилата или не, пожелно е да се прават тестови. Од време на време обавезно направи тестови за СИДА, затоа што не знаеш нели која има, не му пишува на челото. Информирајте се, тестирајте се редовно, заштитувајте се, пазете на HIV вирусот, бидејќи тоа е неизличлива и најопасна болест која демне во светот. СИДАТА е неизлечива болест. Некои лекови можат да го забават вирусот и оштетувањата на имунолошкиот систем, но со тоа болеста нема да исчезне од твоето тело. Некогаш можеш да добиеш повеќе од што бараш. Информирај се. Заштити се. Тестирај се. Кампања за превенција од HIV, СИДА и сексуално преносливи инфекции.
Thank you.